Ноќеска околу 1 часот на улица Панче Поповски во Гостивар, патничко возило Голф со гостиварски регистерски таблици, што без возачка дозвола, во алкохолизирана состојба и со неприлагодена брзина, го управувал 37-годишен гостиварец, удрило и оштетило три паркирани возила: Опел Астра, Рено Меган и Форд Пума. Нема повредени лица. Извршен е комплетен увид и се расветлуваат сите поединости поврзани со оваа сообраќајна несреќа, пошто учесникот во истата ќе се соочи со соодветни поднесоци, информираат од СВР Тетово. На автопатот Тетово-Скопје, во непосредна близина на мостот на Вардар, вчера вечер околу 20 часот и 20 минути, патничко возило Сеат Леон со тетовски регистерски таблици, управувано од 38-годишно лице од Боговиње, налетало, удрило и усмртило куче бездомник. Возачот, 33-годишната сопатничка и 6-годишното дете сопатник поминале без повреди. Извршен е увид, а причина за удирањето и усмртувањето на животното е необезбеден коловоз и негово неконтролирано движење. Во текот на вчерашниот ден во Тетово и Гостивар, при контролните активности реализирани од полициските службеници на СВР Тетово, откриени се стотина најразлични сообраќајни прекршоци. Во тетовските контроли било утврдено дека осум возила се со истечена регистрација. Седум возачи управувале без дозволи, меѓу кои еден автобус, три почетници, а четири возачи непрописно ги паркирале возилата, кои набрзо се подигнати од пајак службата. Овие и другите прекршоци санкционирани се со 23 прекршочни и 24 мандатни платни налози. Речиси толку прекршоци констатирани се и во Гостивар, кои биле заокружени со 18 прекршочни и 24 мандатни платни налози, информираат од Секторот за внатрешни работи Тетово.